Туризмот во Крушево е во постојан подем последниве години, покажуваат статистичките податоци. Освен во зимскиот период, кога Крушево е преполно со туристи кои уживаат на ски терените, голема посетеност има и во летниот период. Пред се, туристите доаѓаат во Крушево за да избегаат од летните горештини, да уживаат во чистиот воздух, да ги посетат историските споменици и секако спомен куќата на музичката легенда Тоше Проески, велат крушевчани. Годинава добро почна. Добро почна? Да, сега за Крушево оваа сезоната и добро почна. Што е она што најмногу го посетуваат тука? Па, претежно сега моментално параглајдерите, летачите со параглајдери и, да речем, претежно скопјани, наши иселеници што си имаат куќи, викендици, тука доаѓаат за време на викендот. Споменикот на Тоше. Само летачи сега има, ништо друго. Крушево како туристичка дестинација изминатиов период е познато и како идеално место за параглајдерство, односно летањето со делтаплани и параглајдери. Освен одржувањето на куповите и турите за параглајдерство, голем број индивидуалци од цела Европа, вљубени во овој адреналински спорт, го посетуваат Крушево. Yeah, I'm just here since yesterday. Јас сум од Швајцарија. Од вчера сум тука. Погледот е преубав и ова е прекрасно место за параглајдерство. И минатата година бев тука на Европското првенство, а планирам да дојдам повторно. Во Крушево туристите имаат можност да посетат и Влашка соба, која е со сите елементи кои се специфични за влашката култура. Овој град има карактеристична архитектура и тесни улички, кои им оставаат голем впечаток на гостите.